Председателе, почитувани колеги пратеници, почитувана македонска јавност, нужно е да ја продолжиме дискусијата овде за предлог на законот за задругите, на кој што предлагач е владата на Република Македонија. Она што треба да го знае јавноста и од онамо од каде што тргнуваме со денешните дискусии и осеќам дека е неопходно да продолжиме е членот 55 од предлог законот за задругите, а тоа е престанување на важноста. Со донесување на овој закон практично престанува да важи законот за задругите. Со тоа да знаете дека многу се нарушува сигурноста врз која што треба да почиваат земјоделците. За жал, живееме во години во кои што земјоделците се соочуваат со намалување на нивната финансиска моќ, кој што намалување на финансиската моќ е поради многу проблеми кои што се појавуваат. Несигурност во законодавството, зголемување на цените на репроматеријалите, несигурен пласман, несигурни релации помеѓу себе. И сега замислете, дополнително на сето ова стигнува нов предлог на закон за задруги со кој што се укинува законот за земјоделски задруги. А земјоделската задруга е предпријатие кое што им е потребно на земјоделците заради остварување на некои нивни заеднички цели, заради остварување на нивни заеднички интереси и како облик на основање се покажува дека во Македонија и си има своја традиција и дека има своји резултати. Само за пример ќе изложам едни податоци кои што ги знам до моментот. Од 2013 до 2022 основани 67 земјоделски задруги на 3300 хектари. 840 земјоделски стопанства се дел од вакви земјоделски задруги кои што за жал сега со новиот предлог на закон за задруги се укинуваат. И овде настана една кратка дебата, а тоа е дали со укинувањето на законот за земјоделски задруги истите се префрлаат во Министерство за економија, со што ќе се оневозможи практично помошта која што ја добиваат, затоа што Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство во програмите за финансиска поддршка на рурален развој континуирано има мерки и предвидува мерки за помош и основање на земјоделски задруги. И дел од коментарите кои што дојдоа како реплики се повикуваат на субсидијарна примена, односно во членот 4 се предвидува за прашања кои што не се уредени со овој закон, а се однесуваат на земјоделските задруги, соодветно се применуваат одредбите на законот за земјоделство и рурален развој. За прашањата кои што не се однесуваат, кои што не се уредени со овој закон. Со овој закон се уредува основање на земјоделски задруги. Со овој закон се уредува основање на земјоделски задруги. А со програмата на Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство и во програмата за рурален развој се утврдува помош за основање на земјоделски задруги. Дали гледате што ќе направите сега? Постепено ќе направите основ за оваа поддршка која што постои во програмата за рурален развој, истата биде отстранета затоа што субсидијарна поддршка се предвидува само за области кои што не се уредени со овој закон. Основањето е уредено со овој закон. Од друга страна имате недоречености. Во самиот закон за земјоделските задруги се предвидени задруги со ограничена и со неограничена одговорност. Предлог на законот за задругите во членот, чинам беше 13, задругата одговара за своите обврски со целиот свој имот, а членовите се одговорни во висината на вредноста на нивните удели во задругата. Практично се напушта еден од облиците кои што се споменати во законот за земјоделски задруги, односно никаде не е спомената земјоделската задруга со неограничена одговорност. Односно, целосно се нарушува сигурноста која што треба да ја чувствуваат земјоделците, се остава простор за злоупотреба, земјоделската задруга се изедначува и единствено се регулира во членот 11, каде што се споменува дека може да стане збор за различни видови на задруги, а се предвидени
здружување и разлика на различни задруги според дејноста може да бидат станбени, работнички, занетчиски, младински, градежни, енергетски и други видови. За жал, се надзира еден заговор над земјоделските задруги на штета директно на земјоделците. Прашањето е дали оваа власт и оваа влада не направи доволно за да бидат разнишани и погодени земјоделците и да биде намалена нивната финансиска моќ во изминатите години, рековме, со огромното зголемување на цените на репроматеријали, со нарушените цени на пазарите за пласма на земјоделски производи, со несигурноста која што има како резултат на неактивноста и незаинтересираноста на министерот за земјоделие, шумарство и водостопанство, и дополнително денеска останува да се наруши еден вид на здружување кој што гледаме дека остварил и има своји бенефити. Дали со вака предложениот закон, наместо да се промовираат енергетските задруги, директно се удира врз земјоделските задруги, односно која е потребата да се компрометира земјоделската задруга во ситуации, пак ќе кажам, кога земјоделците се наоѓаат во навистина неповолна положба на пазарот. Дали и ова дел од заговорите кои што ги слушавме, срамежливо ги најавуваше министерот за земјоделие, шумарство и водостопанство дека ќе се одземаат површини кои што не се обработуваат, дека државата ќе одзема земјоделски површини. Дали сето ова се случува поради тоа што некој од функционерите на власта точно определиле кој имот, кои локации, кои парцели им се потребни и веќе на истите испланирале поставување на фотоволтаични панели. Друго објаснување, друго рационално објаснување, во моменти кога предлагате закон за задруги, а со истиот, со членот 55 предвидувате укинување на еден цел закон за кој што знаете дека веќе постојат активни земјоделски задруги и знаете дека 840 земјоделски стопанства веќе се здружени, знаете дека над 3300 хектари веќе се здружени во земјоделски стопанства, имате податоци дека 8460 пчелни семејства, 858 грла говеда, 5480 овци и 38 од нив се активни, користат државна помош. Која е потребата со предлог закон за задруги да се укинува еден цел закон и да се сведе само на негова субсидиарна примена од членот за кој што зборувавте, членот 4, со кој што вие гарантирате дека ќе останеле да се применуваат овој вид на помош. Поентата е дека никој не го спречува донесувањето на предлог на закон за задруги. Никој не ги спори придобивките кои што може би ги планирате за останатите видови на дејности на задруги, како што се младинска, градежна или слушаме енергетска. Меѓутоа, која е потребата со донесувањето на овој закон да се укине целосно законот за земјоделски задруги и целосно од Министерство за земјоделие, шумарство и водостопанство да биде доставено во Министерство за економија и единствено се потпирате на членот 4 за субсидијарна поддршка. Односно, во самиот закон се надзираат нечестните намери и неодговорниот однос на оваа власт кон земјоделецот, кој што обичниот земјоделец, веруете, веќе го чувствува на својот грб, на своји плеќи, и во време кога цел свет зборува за глобална закана од прехранбена криза, ние наместо да им даваме повластени околности, повластени можности на земјоделците, ние за жал го укинуваме и она што се покажа дека во изминатиот период функционира. Уште еднаш, немаме ништо против предлог на законот за задругите, меѓутоа имаме против тоа што со него се укинува законот за земјоделски задруги. Ви благодарам.